jednostavan i lesan način da započnete sobstven biznis koji se temeli na lojalnost i transparentnost. Доколку и вие сте ги користеле нашите производи и имате фантастични резултати. Доколку вашите пријатели ве прашуваат како изгледате така добро и зрачите со позитивна енергија, не губете време. Придружете ни се во нашиот Slimline клуб. Започнете веднаш. Станете член на Slimline клуб. Секој кој има позитивен дух и се стреми кон здрав и исполнет живот. Како да станете член? Едноставно е. Доколку веќе познавате некој кој е член на Slimline клуб, тој би можел да биде вашиот водич кон успехот во вашата Slimline кариера. Пополнете пристапница и купете еден производ. Доколку не познавате, ние ќе ви одредиме. Како понатаму? Сега можете слободно на сите ваши пријатели и роднини да им кажете дека ќе им ја откриете тајната за вашата успешна трансформација. Поканете ги на Slimline презентација која може да ја организирате каде што вас ви одговара. Поканете ги да дојдат на презентација која компанијата ја организира еднаш неделно во вашиот град. Најдобар начин да дознаете сите е да објавите на вашиот Facebook профил дека ги нудите овие производи. Поставете две ваши слики, кои се ваша успешна сторија, една слика пред почетокот на промената и друга потоа. Поставете број за контакт за порачки и наскоро очекувајте да ви пристигнат голем број порачки во инбокс на вашиот профил. Slimline го најдов како сите други на Facebook, барајќи како начин полесен за да ослабам. Slimline клуб, значи, слушнав од мојот супруг кој што ги користеше Softgel од капсулите и они ослабна, така станав и дистрибутер и почнав да ги препорачувам значи производите на моите роднини, пријатели и познаници. Со тоа што во првиот момент кога се сретнав со таблетите Slimline Softgel, ги купив и станав член. Од нив ослабев за 72 дена 16 килограми и бев презадоволна. Постоењето на Slimline клубот, значи дознав отприлика од пред една година. Значи првично разбрав дека се состои значи само од производи за слабење, меѓутоа кога стапив во контакт со повеќе мои пријатели, значи кои што се членови во клубот, разбрав дека има и производи за имунитет, значи за подобрување на здравјето. Со Slimline почнав како корисник и влегов во нивниот мултилевел маркетинг. Одејќи по стапките на дистрибутер, супервизор, стигнав до асистент менеджер и дополнителниот приход од Slimline клуб ми дојде добро и на мене и на моето семејство. Зачленете се уште денес и бидете дел од нашиот тим, нашата визија и нашиот успех.